Православните християнски верници во Македонија денес го слават Банник ден пред големиот празник Рожденство Христово Божик. Вчера вечер со вечерната богослужба во Соборниот храм Свети Никола во Штип се означи почетокот на прославата на најродосниот ден во христијанството, раѓањето на Спасителот Господ Исус Христос. По вечерната богослужба беше извршено прекршување на празничниот леп и се делеа бадникови гранчиња. За прв пат оваа година традицијата за палење оган во кругот на градската црква Свети Никола беше прекината. Ова година, како и порано што правевме, нема да правиме, значи огинот, бидејќи го засенуваат самиот празник Христовото раѓање. Повеќе се става акцент на палењето на огновите, отколку на самата радост што ја означува Христовото раѓање. Затоа ова година во црквите, в храмовите, нема да палиме огнови, а веќе е намалено тој по урбаните заедници, по малата. Така, после вечерната ние ќе отидеме на Македонија, има организирано погача и вино, ќе ја благословиме, ќе го благословиме бадниковото гранче, а веќе од до година ги замолуваме нашите верници, сите они што организират маалски, да речам, прослави, бидејќи се уште се наоѓаме во пост, а во пост не треба се слави, своите погачи, лепчиња да ги донесуваат во храмот, да се благословат, а после тоа можат во своите урбани заедници скромно да го одбележат овој ден. Апелот што го даде Македонската православна црква да не се палат огнови, се почитуваше во повеќе штипски мала. На прсти може да се изброат коледарските огнови кои беа запалени во Штип. Дел од малобројните огнови беше запален во Штипската гимназија Славчо Стоменски, кои податаму ја продолжуваа долгогодишната традиција на палење на коледарски оган. Повеќе од деценија наназад гимназијата Славчо Стоменски заедно со вработените учениците и нивните родители го чествува Христовото раѓање. По тој повод во гимназијата, во дворот на гимназијата, ќе се запали бадниковиот оган, а потоа вработените ќе си кршат лепче со паричка. Оној на кој што ќе му се падне паричката, станува кум во текот на целата наредна година во гимназијата и мислеме дека ќе го следи берикет, благосостојба, здравје, среќа и радост. Рано изутрина пак Рожденството Христово го најавија децата коледарчиња, а во Соборниот храм Свети Никола утрово се одржа света литургија посветена на Свети Василиј Велики.